Здраво, јас сум Ангела Мацева. Имам 9 години и сум четврто одделение. Денес за вас ја одбрав книгата Ерагон од Кристофер Паолини. Во оваа книга се зборува за едно момче Ерагон, кое дознава дека има истоименик кој бил првиот јавач на змијави во светот. Исто така дознава дека имаат уште едно нешто заедничко, еден посебен белег. Главни ликови во оваа книга се Ерагон, Сафира, Бром и Арија. Настаните се случуваат во Алгезија за време на обуката на Ерагон. Еден ден Ерагон, додека бил на лов, пронашол чуден син камен. Тој прво сака да го продаде, бидејќи мислел дека многу ќе заработи, зашто каменот изгледал многу вреден. Но тој подоцна открил дека каменот всушност не е камен. Тој бил јајце од змеј. Тој еден ден отишол во кафеана. Таму се сретнал со еден селски раскажувач Бром. Тој му раскрил сѐ за змеовите. Ерагон сфатил дека тој е јавач на змеови и почнал да вежба со својот змеј. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога разаците го заробиле Ерагон и го ставиле во затвор. Еден ден Ерагон видел една девојка која што војниците носеле намачени. Таа на нешто го потсеќала Ерагон. Тој се сетил дека ја видел во сонишштата. Му била позната. Која била девојката? Зошто им биле исплетени судбините? Ако сакате да знаете, прочитајте ја. Ерагон од Кристофер Паолини.